Денеска е последниот работен ден од графичката работилница Софија во Богданци, каде се привршуваат делата на 14-те уметници од Македонија, Србија, Босна и Херцеговина, Словенија, Хрватска и Бугарија. Создадени се стотина уметнички дела, од кои најголемиот дел остануваат во сопственост на организаторот на работилницата, печатницата Софија од Богданци, а дел превземаат авторите како знак на сеќавање за сработеното во текот на 10-дневната меѓународна графичка колонија одржана во Богданци. Првата колонија како експериментална беше многу убава, интересно и така поттикна идејата да ги каниме факултетите после тоа и да ни праќаат факултетите по двајца студенти како нивна награда на факултетот, они да учествуваат тука во графичката работилница Софија. И така од втората година веќе испративме тие апликации, некои факултети одговорија и така стана традиција, веќе девета година факултетите очекуваат да им стигнат тие апликации јануар, февруар месец, за да они веќе одлучат кои студенти ќе ни ги пратат и ни праќаат секоја година и еве. Графичката колонија во Богданци ги обединува студентите од сите академии на Балканот, но и професорите преку нивното гостување и менторство на самата работилница. Значајна е поради искуствата кои што можат да ги разменат младите уметници, но и техниките за работа. Учесниците се на завршните години на нивните факултети и тука кога ќе дојдат, баш доаѓаат од различни факултети од цел Балкан и они си разменуваат искуства, секој на свој начин ја работи графиката, на секој факултет се работи различно и тука едноставно они си разменуваат искуства и научуваат на еден начин. Оваа е деветта по ред графичка колонија. Изложбата на делата ќе биде вечерва во галерискиот дел на печатницата Софија.